Део, така. Тоа беа нашите машки гости вечерва, така? И најдобриот член на опуштено ми се чини. Да? Да, па мислам дека без неа пола од работите немаше да се случат. Така глад. Да? Кој што се случи, да. Ја мислам дека тоа е женската која би ни организирала све во животот, јас и ти би биле средени луѓе. Да, ти кога ќе се земеме, кога се ожениме, ќе се земе да ни организира, брат, да ни збаднеме шупци. Да. Ако некогаш станам славна, многу славна и богата личност, значи, а при тоа да не сум председател, премиер или некаква... Што ќе ожениш? Не, ќе си ја земам за личен менаџер. Ќе оставам друг да ја ожени, пошто не сака ниски, брат. Како да не, бе? Многу смешни ќе ни бидат децата. Што накривени, пола ниско, пола високо. За кого збориме? Може еден аплауз за нашата менаџерка Елена. Кориче остана. Седи ли си? Ја имам ненормална трема. Да? Прв пат пред камера, да. Прв пат ти ова појавување пред камера? Прв пат. Секојаш сум опозадина некако. И таму ти било полесно за сега? Да. Опушти се, диши, нема ниту еден лош муабет да слушнеш од нас. Знаеш што, освен од овој десно кој за кој што плашам некако. Него се плашиш, не срце, не. Не? Не срце, не. На самиот почеток, кој повеќе ти свиѓа, ја или тој? Или ти работиш во Еврофорум, продукцијата со која што 3 години ја работиме емисијата Опуштено, таму си организатор, менаџер, многу работиш во едно и веќе година дена си со нас организатор на емисијата Опуштено. Претходно беше дел од екипата, меѓутоа некако на индиректен начин. Сега си година дена со нас. Што све имаш работено во Еврофорум? Позади кои емисии имаш стоено? Чисто да знае јавноста, повеќето биле на оваа телевизија? Повеќето биле на оваа телевизија, значи прво почнав со Мали мили најмили. Така? Само што сам работив во Еврофорум. Потоа следеше Добра шема, организирав Добра шема. Потоа од септември со вас Опуштено, на особено задоволство. Квизот Добра шанса, во моментов нешто убаво со Марија, бројки, букви, квизот и така. Не би правила своја емисија во која што ти би била водителка, бидејќи си изноорганизира емисии за водители, гледаше како го прават тоа, не си помислила некогаш во животот да бидеш не организаторка, туку да застанеш пред камерите или? Никогаш. Поубаво ти е зад... Поубаво ми е зад камерите, да. Да, што значи за тебе организирање на Опуштено? Значи наоѓање гости, трпење на едни двајца идиоти кои се некогаш се многу луцидни, некогаш се пријатни. Како ќе си го опишеш овој период? Периодов искрено ми беше супер. На почетокот ми беше така малце страв што ќе биде, како ќе биде, али јас ве знаев и претходно. Ако ве запознав подобро. Кој мене ве знаеш претходно? Па прв организатор беше Марија. Да, тоа да кажеме дека првиот организатор на емисијата беше Добрата вила Марија. Меѓутоа она отиде затоа што нели спрема емисија за себе, такви работи, потоа или дојде кај нас веќе година дена. Сме немале проблематични гости, сите гости сакале да бидат дел од Опуштено. Да. Има некој гостин да ти одбил, да ти рекол дека не сака да дојде во емисијата, може слободно да кажеме, мислам, ти си организаторот, ти се слушаше со нив на телефон. Кој те заеба последен? Кој не дојде? Телефонска сметка беше најголема. Кој требаше да дојде последен, не дојде 3 пати одби? Време? Сад? Нема да кажувам. Окей. Не, за него нема да збориме. Кажи ми, кој повеќе те нервирал, Тони или Део? Ни тој, ни тој. И тој? Не. А тоа што ми рече, кој искочи ми го рече, стварно му срамота што... Шала, не. Или кога би сменила нешто во оваа емисија, би сменила нешто или би оставила баш ваква каква што е? Ваква какво што е и плюс би додала можеби уште нешто. Што би додала конкретно ти во оваа емисија што тебе би те направило среќна? Па не знам. Не квиз. Него? Може би нешто во стилот на Верки што е, значи да има повеќе хумор. Инаку да кажеме дека Верки ти си костимографот за Верки. Да, апсолутно костимите што се користат на Верки ни ги донесе Елена. Прекрасно. Од баба ми, од баба ти. Божана и од сваќата наша. Од која годиште мајка му на Петар? Како се викаат они? Од прилики. Баба Божана и тетка Доцка. И тетка Доцка, тоа е нашиот бутик што не облече за Верке. Ама за тоа изгледате супер. Да, ќе одиш на одмор некаде лето? Одам во понеделник, да, за Анталија. За Анталија? Да, со љубовта на твојот живот или одиш? Тоа љубовта на мојот живот е малце зафатена, па одам со сестра ми, али може ќе ни се придружи, ќе видиме. Или, бидејќи имаш многу трема и беше прекрасна со нас, ти благодарам што дојде. Не, супер се опушти, готово е, веќе помина, нели? Помина. Јас ти благодарам што беше прекрасна со нас.
до И јас следната ви благодарам сезона на вас. ќе им приредуваме уште поубави нешта на луѓето Јасно. и ќе останеме на линија, Сега така? по сценарио Солзи. Може еден аплауз за Елена! Добре, ала. Фала ти злато. Чао. Чао. Брат, значи не можеме да ги викнеме сите наши спонзори и пријатели и помагатели, меѓутоа еден помагател кој се грижеше за нас и кој редовно не правеше поубави, имаше некоја улога на пластичен хирург во оваа емисија, те мене, те Део, те Славиша, овие другиве не се шминка, никако ние тројцата сме најголеми шминкери на светот. И стално ја читавме меѓу помагателите, така? Тоа е Ивана Атанасовска, нашиот шминкер! Инаку да кажеме дека Елена се презива исто Атанасовска и дека вие двете сте, верували или не, роđени сестри, така? Ивана, ти си шминкерка од првиот ден на Опуштено, од првото снимање на Опуштено. Тоа ми е сосема првото појавување на телевизија, значи професионално. Појавување на твојата шминка на телевизија прв пат се случува во Опуштено. Во Опуштено со вас двајца и многу ми е мило поради тоа. Да, и од тогаш тргнува нешто во кариерата, се подобрува кон твојата шминкерска кариера. Така да, после тоа продолжив со повеќе емисии што се во Насител телевизија, како што се Не биди паун, Куќен совет, Недела со Маја, Голи вести, Добра шанса, квизот, значи вие ми бевте од скочната даска. Да, ние сме дрво, даски, уште што сме одскочни по некој федерче, тоа е супер. Тие шминкаш оваа волчица со на Голи вести, да? Може некаде се разболиш ја да ја шминкам? Може. Нешто, сум тоника ја нашминка. Цела ја пудрираш? Да. Цела? Цело тело, да. Знае? Ти земи фацата ја доле, брат, што е проблем? Знае. Пошто тоа не може да се постигне, Не, брат, ќе ја легнеме, па ќе ја од една страна, од друга страна ќе ја напудриме. Нашминка, ако има 120 емисии, по 3 гости, значи само во Опуштено некаде 500 луѓе ги нашминка и имаше ли проблем со некој да ти западна за око, да ти беше проблематичен, да не ти наоѓаше мани или? Не, обично сите беа во ред, значи сите беа супер. За среќа моја сите им се свигаше мојата шминка, така да немав проблем. Да. Супер беше се. Што мислиш за Опуштено како емисија? Не пристрасно вака како би ја гледала. Седнуваш да ја изгледаш некогаш емисијата, бидејќи си цело време на снимање тука. Значи ретко кога пропуштам емисија на Пуштено, иако овдека ја следам целата емисија, меѓутоа секоја емисија ја гледам и уживам. Како и моите родители дома и сите мои познаници што ги познам, значи и тоа не ја гледаат само заради шминката, нели? Не. Само двај чекаат, значи ме прашуваат однапред кои се гости, како што двај чекаат за да дојде петок за да гледаат. Да, супер. На приватен план, што работиш друго сега во моментов? Па освен тоа што сум поврзана со телевизијата, се работам и приватно, нели шминкам невести, матурантки, се. Супер. Јас ти благодарам што седна со нас на Жешково столче. Ти благодарам што не шминкаше 3 години, не разубавуваше и се надам до година дека ќе си ја продолжиме со работката и ќе. Мене ми беше исто така мило што се дружев со вас. Сепак вие сте ми најомилени, вие сте ми први. Срце му. Може еден аплауз за Ивана Атанасовска. Расстаемо се ми, веруј ние милако. Шта сад му... Почнеме да ги викаме од Ратор Наум. А сега чува на Насител телевизија кој редовно не пушташе секој петок. Мораме да кажеме дека Джоли и Спасе имаат специјален поздрав од мене и од Део. Да, мора еден голем аплауз. Све ова е наместено од нив. Све ова што го гледате секој петок, драги мои, е наместено од Джоли и од Спасе. Така да не беа они, сигурно овде ќе имаш уште една камера. Ови дзидови, уши имају, више него ти. Време е да запеам нешто.